Dobro jutro. Како сме? Јас сум Влад Илич. Еве дојдов на Телма, ме викна апликацијата за у Афганистан, негу битна, коронавирус тамо неќе никој не може да ме прими. Печалба нема, ќе се вратиме дома. Што ќе правиш? Тоа е. И еве дојдов тука на Телма со Гора. Добро утро, почитувани гледачи. Еден од нашинците со кои можеме и всушност треба да се гордееме е Влад Илич. Млад кумановски актер кој прави интернационална кариера во Лондон. Влад, добро утро. Добро утро, Гора. Добро дојдовте на Телма. Благодарам. Ке ни бидеш гостин во утринската програма, честни е тоа, но претходно да се напиеме на утринско кафе. Повели. Кажавме во најавата, денешен гостин во утринската програма на Телма, да си кажеме со Влад Илич, македонски актер кој во зенитот на својата младост ја напушти татковината и замина прво на Малта, а потоа во Лондон, каде гради интернационална кариера како стендап комичар. Влад, дежурните критичари, особено оние на социјалните мрежи, знаат да забележат дека си премногу критичен кон Македонија, кон земјата, која ти дала многу, а сега ти на незина сметка правиш шеги. Дали е тоа на вистина така или пак станува збор за ете тој префинет британски хумор, односно балканските абсурди кои сакаат да ги засмејуваат британците? За што се работи? Па, значи, јас се шегувам, се што ми е смешно го кажувам. Тоа е суштината на секоја шега. И не верувам дека постои нешто како тој префинет британски хумор, каде што се исмејува само една страна. Впрочем, јас и многу повеќе ги исмејувам британците. Едноставно, тоа е една размена на културен багаж помеѓу, еве да кажеме, две култури како британската и македонската. Така да секогаш во првите 5-10 минути од секој настап, луѓето се прашуваат кој е ово, од каде е, како е. Така да, јас ги работам и двете содржини. Не верувам дека за мене никој не изостанува од исмејувањето. По името ги асоцираш, како што велиш, впрочем и во еден од твоите стендап настапи, ги асоцираш на русин, а британците се прилично алергични на русин, особено последната година. Па потоа си само критичен малку, па велиш дека доаѓаш од земја која 30 години се нарекувала бивша, а сега се нарекува северна, а јужна нема истовремено. Што најмногу ги засмејува британците? Да ти кажам право сега и јас сум збунет по целото тоа, да може би сум русин, знаеш, живеам на улица Ленинова, Влад Илич, Владимир Илич Ленин, нели, како ме нарекуваат таму, целото име Владислав звучи руски и јас понекогаш сум збунет дали сум русин или македонец. Не го менуваат уштиното на улицата каде што живеш? Мислам дека не, тоа е Ленинова е уште улицата, мислам дома во Куманово. Куманово. Во Куманово, да, не во... Значи, кога велиш дома, дома ти е се уште Куманово. Така, така, да, дома. Зошто не замина како најголемиот број, односно голем број, во тоа време беше тренд, кога ти замина на Малта, па во Лондон, голем број млади кумановци заминуваа во Афганистан? Да, па, ја мислам, од секогаш имало некој... Не знам зошто имаме некое такво привлекување кој тој регион. Ги имат многу и на Малта сега. И мислам дека, не знам, тоа е валјда некоја екзистенцијална потреба да се излегува државата, да се најде начин, нели, тоа. Тоа е тој печалбарски живот, тоа ни е влесено и во фолклорот, и во тематиката, и во историјата, и така натаму. Но да се повратам само малку на прашањето околу... моментот кога критикувам, всушност, јас сакам да одадам тоа е некакво значење затоа што тоа се случи во еден момент со Чешка, Република Чешка го смени во Чехија за да полесно се изговара името. Не знам зошто се случува некој тренд каде што нели, ова ќе стане некаков вид на компромис или ова, така да јас мислам тука
ги исмејувам тие можеби некои компромисни решенија во смислата што имаат некој фластер ефект, нели, еве ќе направиме ова и одеднаш ова се ќе реши, а всушност тоа е уствари само една привидна замена и затоа мислам дека дури не само на Балканот, туку и на целата интернационална сфера постои еден банален абсурд во политиката и затоа многу сакам и политичарите да ги смејувам. Така и велиш, тука сум за да ви го земам работното место, да ви ја земам работата и потоа им велиш не вас на британците, туку на романците. Па тие се смеат. Од кој аспект политиката ти е најподатна за исмевање? Секако, кога имаме големи светски случувања, се што ќе се случи на светска сцена може да биде. Но јас не сум само ограничен или на политиката, туку секој стендап комичар зборува за својот живот. Така да во кај секој човек верувам и политиката е дел од дневниот живот. Така да тоа е само една од темите што можеме, нели? Затоа што ќе станеш утро, дали не сакаш да навлегуваш во политика или не, ти влие на животот некако и затоа станува дел од тие шеги. Во политиката исто е голем аспект во Британија затоа што автоматски животот ти става како емигрант, веднаш си влезен во тие дебати кои се тогаш кога стигнав во Англија се одвива по нивните House of Lords, тие парламенти и така натаму, врска со леле овие од Балкан, од Источна Европа што доаѓаат тука, па нашиве треба да работат. И секако за мене тоа уште една инспирација за шега. Да, затоа што се вика самите се местат да бидат исмејувани, затоа што имаат некои многу застарени сваќања за тоа кои сме ние или и за мене е важно, впрочем, јас да им го вратам назад тоа, мислам да им кажам не, ние сме многу повеќе од тоа и мислам дека ако ништо друго барем со тоа што им кажувам шеги на нивен јазик, значи сум отишол таму на нивен јазик да ги зафркавам нив и они да се смеат, значи имаме нешто дома што можеме да го понудиме и таму. И дека не се само они најголемите, а ние сме ниските, туку дека треба да го гледаме се до тоа низ призма на еднаквост. Знаат британците се смеат на своја сметка или повеќе сакаат на туѓе? Да, знаат. Британците имаат невиден сарказам и цинизам спрема својата култура. Оној типичен сув хумор доаѓа со голема доза на едно самосвесност и се многу се свртени кон себе како култура и се многу свесни за нивното минато, свесни се како светот ги гледа и дури сакаат таа перспектива на еден некој странец. За нив идејата дека си од некое мало место за кој они не слушнале или нели еве многу пати ќе одам по улица или ќе зборувам со некој пап и ќе изнесат Македонија, Југославија или формер нешто слушнале негде некако и не знаат, знаеш, сега ти тоа треба се им да им го доложи. Ти им велиш, јас доаѓам од Куманово, градот од каде што потекнува Сашко Коцев или Жарко Јовановиќ или Тони Михајловски или Горан Илич и нека ми проста другите кумановски актери и актерски величини кои нема да ги спомнам. Веројатно и ти самиот може би го доусоврши тој сенс за самокритичност во Британија, па во еден од твоите стендап настапи велиш еден од првите зборови кои ги научи мојата партнерка, која не е од Македонија, беше зборот папучар. Да. Навистина си папучар или... Да, јас, еве, ќе си признам јавно вака на телевизија, папучар сум, Горан. Како да ти кажам, така е најлесно. Јас некогаш кога ќе се караш, нели, за да дојдеш до тоа што го сакаш, премногу треба волја и енергија. Мене ми е, јас сум помрзелив, сакам полесен пат. Она си управо, ама после имаш мир. А и британките сакаат мажи папучари? Сакаат да се секогаш во право, нели? Да. Погодува таму. Ја мислев ние, ама не и таму, така да затоа јас толку лесно се вклопувам таму. Значи и таму се знае кој е газда во домот? Секако дека се знае, да. И таму само, нели, таму папучар на англиски,
Како го преведувате во стендап? Има еден термин, но тоа не е баш симп на англиски, е симп. Односно некој што, но тоа е па некој што премногу се согласува, премногу. Па уствари да, тоа сум јас, така да. Тоа е таа дефиниција на попушта, да. Прочитав некаде дека во 2019-та, веројатно годината пред да почне пандемијата, си имал 180 настапи. Тоа би значило дека секој втор ден од годината си бил ангажиран. Еден ден настапуваш, еден ден не настапуваш и така 365 дена, пошто следи и покана од BBC. И кога Влад Илич настапува на јавниот сервис во Британија, веќе добива статус на звезда. Се доживуваш како звезда во британската, ете таа драмска, артистичка или стендап култура? Како да кажам сега, во сцената е многу, значи, голема и има неколку нивоа. Значи, моментално, и за да изградиш една репутација, треба да помине време. Дури сега се чувствам дека, после 4, 5, 6 години работа, дека се знам со луѓето со кои треба да се знам и има луѓе што те препознаваат. Многу ми е мило што неколку клипови што ги снимав за еден клуб ги постира на TikTok, ете, па сега на TikTok тоа има големи разгледувања и секогаш од некоја причина, не знам дали алгоритмот работи така на мрежите, но секогаш ми доаѓаат некои од Арменија или од Румунија или од Србија. Случајно на улица или во воз и од Грчка исто многу доаѓаат на стендап. Еј, те видовме на TikTok или ти ли си тој од YouTube и така натаму и така натаму, така да. Во тој аспект да, но не мислам дека тоа треба да се свати како нешто убаво е да се чуе, но не е нешто кое сакам да го носам со себе, сакам да сум. Мене ми е најубаво кога сум блиску до земјата. Газиш на земјата. Да, и таа е добро, таа скромност, таа особина. Меѓутоа, факт е дека по настапот на BBC се менуваат нештата таму. Да. Конкуренцијата е голема сега кога станува збор и кога прашувам дали уживаш во статусот на звезда. Меѓутоа, еве што конкретно се смени во твојот професионален живот по настапот на BBC? Да. Па, први, нели, влегов меѓу професионалците, официјално како стендап комичар, затоа што, нели, тоа CV ми отвори врати по големи стендап клубови. Добив договор со талент агенција, значи сега имам менаџер кој ми ги менаџира одредените работи за услова, дали услови за работа, дали во стендап, и ми се отворија врати и за пишување сценарио. Моментално добив понуда да напишам сценарио за BBC, за комеди серијал, кој моментално го пишувам, треба да го предадам првата верзија, првиот рок, и станува збор за едно македонско семејство кое се сели во Англија. Секоја чест, кога треба да биде готова серијата и да биде премиера? Па, јас се надевам дека до крајот на годината ќе имаме шанса да го снимиме пилотот, односно првата епизода. Пилотот кој потоа треба има таму одредени, треба да се да има одредени разгледувања, да се пушти во јавност, да се тестира, и кога тоа ќе се заврши, се надевам до летото наредна година ќе имаме првата сезона. Пред да станеш професионален стендап комичар, односно кога еве настапуваше аматерски на некој начин, а и сега сам си ги пишуваш настапите, сценариото со сите настапи, колку сценарија имаш напишано досега? Не за серијала, туку за стендап настапи, и дали едното го прилагодуваш, само мали измени правиш, или секој настап си е со различно сценарио подготвен? Епа сега вака, во горе, всушност на стендап сцената во Британија, си луѓето, комичарите имаат рутина, и ќе може да работат таа рутина, пример, цела година. Значи, ќе имаат настап од половина час, затоа што, нели, 60 милиони луѓе, има многу различни клубови. Во секој клуб ти ја надоградуваш рутината, таа една рутина, значи една структура за цела година. Јас имам напишано можеби преку 3-4 сати стендап материјал, значи околу 60-70 страни стендап материјал, и имам различни рутини во различни земји, кога одам во Малта, различен стендап дома, различен стендап и во Англија.
различен стендап. Си ја почастил македонската публика со стендап настап? Да. Како поминуваш тука? Одлично. Дома секогаш е највесело, најинтересно. Барем такво ми е чувството што го носам со себе. Во Англија може би затоа што веќе се е станало по-комерцијално и по-професионално, па овдека има некој жар кој горе едноставно различно го манифестираат. Потешко ти е таму да ги насмееш, да ја насмееш публиката отколку овде во Македонија? Па не е потешко, туку има момент на близината. Значи дома не мора да се објаснувам кој сум, од каде сум, што сум и можам да зборувам на својот јазик, додека горе секогаш има една бариера низ која треба да се помине, што е интересно, предизвикен, но не секогаш сакам да се објаснувам кој сум, некогаш сакам и само да се појавам пред домашна публика за да навлеземе во некои веднаш подлабоки разговори шеги. Сине, ти што реши да се жениш тук да? Па, куде реши да се жениш? Туја или тамо? Па видам, туја. Е, убаво си направи, сега ти кажи. Ја тој се ожени. Знаеш ли се што? Не ми кажи, сега ти кажи. Тој су ми спомени, тој су ми меморије. Цело моје детство е тој, сви моји другари, све што е најважно во мој живот е од те. А ти зашто ми се жениш туја? Луѓето кои се занимаваат со хумор и сатира велат дека најтешко нешто е да се насмеат луѓето. Бидејќи нешто или е смешно, или не е смешно. И тука нема простор за било каква дискусија. Која е тајната на твојот успех? Кој е рецептот? Како успеваш да ги насмееш британците и како сценариото го адаптираш за македонската публика на тоа? Еве, не постои една формула, но еве ќе да кажеме еден од примерите. Да се биде комичар, значи публиката од тебе очекува да го кажеш обратното од она што сите заедно сме се договориле дека е исправно. Значи она што сите го или вистинито, еве да употребам друг збор, но тоа е некоја вистина на која ние сме се согласиле без да го кажеме тоа гласно. И комичарот влегува и се однесува или го кажува она што е обратно од вистината и впрочем тоа е едно фундаментално основно и елементарен принцип на комедијата. Контрадикторноста, односно таа драматика која, нели, во секоја основна сатира може да ја видиме. Значи нешто, еве дека ја спомнаме политиката, значи некој што е на функција или кој треба да се однесува одговорно, се однесува неодговорно и го сатиризираме тоа однесување. Значи комедијата е во принципот на тие контрадикторности. Тоа е еден принцип и на кој има ако многу. Ако судиме според овој принцип, во Македонија е најлесно да ги насмееш луѓето, бидејќи ете овој пример што го посочи, многу луѓе кои треба да се однесуваат одговорно, не се однесуваат одговорно, така што тука имаш неистрпен материјал за сценарио, нели? Да, во Македонија секогаш има, да, во едно мислам дека ние имаме огромен потенцијал на овие простори. Барем зборувам во стендап комедијата, не знам во или во глумата, во креативниот дел. Имаме големо разбирање и по-објективни сме, затоа што имаме многу помали услови и помали ресурси, така да мора подобро да ги планираме. Така, и кога еве вака повремено ќе дојдеш дома во Македонија, например, еве, што прво ти паѓа на ум ова септемвриско утро пред заминување, впрочем, во Лондон, кој е најголемиот абсурд што го виде? Како ти изгледа Македонија кога вака привремено пристојуваш во татковината? Тапкаме во место, се уназадуваме, одиме бавно напред. Што ти личи најсмешно, најбанално? Па нешто што ме најмногу фасцинира на пример во британската култура, што мислам дека можеме од нив да го научиме, е што до одрене, кога нешто ќе се одлучи или ќе се реши за нешто на едно поголемо национално ниво,
ќе се дебатира и први ќе се дебатира и нема да видиш како кај нас што има нели ќе коментираат, па пцујат, па викаат по Facebook и така натаму. Значи по културно ќе се одвива таа дебата и кога ќе се затвори дебатата, тогаш се затвараат и сите тензии. Не останува некоја тензија што ќе продолжи да владее, затоа што тоа ќе створи еден нов циклус на фрустрација, еден нов циклус на тензија. Штом се затвора дебата, се одлучува и тие што не се согласили, тие што се зове, добро, продолжуваме сите заедно како целина. И веднаш одат на следното нешто. И веруваат во имаат некој надеж кон иднината на општеството, дека општеството се движи во правилен пат. Ние некако и кога правиме добри одлуки, секогаш се сомневаме во себе. Не знам зошто на едно колективно ниво секогаш сме обседнати со некоја недоверба спрема себе си, несигурни сме и тие несигурности потоа излегуваат во фрустрации и тоа е страв. Стравот и гневот одат заедно и тогаш се, нели, тогаш се случуваат такви работи кои го повредуваат духот на една држава. И тоа може да, тоа може би не се гледа, но тоа е опасно за менталитетот, за секојдневното психолошка стабилност на индивидуата. Значи, ако би го сумливирал, последен одговор, она што најмногу ти пречи е таа несигурност самите во себе и она поделба меѓу луѓето по сите основи овде во Македонија. Има ли нешто убаво што го забележува твоето уметничко око кога ќе се вратиш привремено вака да си ги видиш твоите, да си ги видиш семејството, пријателите? Има многу убави ствари. Што најмногу ти се допаѓа или на некој начин ти не достига кога си таму во туѓина? Па прво луѓето се топли. Тоа е еден момент дома, не само затоа што сум не само тука во Македонија, мислам дека општо на Балканот имаме некоја потопла крв, поготово кога сум или во Куманово или во Скопје, секогаш има пријатна атмосфера, луѓето се многу отворени и јас се шегувам дека лесно доверливи, нели, полесно доверливи. Во Лондон, нели, да ако му се приближиш на некој да му зборуваш или да го прашаш нешто да ти каже, ќе те погледне како беге. Зошто знаеш што сакаш, пари или сакаш се. Додека ние ја гледаме поотворено таа работа и тоа ми се допаѓа. Таа топлина ја нема горе. Така. Велиш, топли се луѓето, дружелюбиви, отворени прилично. Еве би рекол кумановци се и некако надарени со смисла за хумор. Духовитоста нели или ја има човек или ја нема, може да се развива, меѓутоа тоа е од еден мал процент. Како го објаснуваш тоа до менталитетот, до воздухот во Куманово е да дарба за поинакво гледање на нештата од смешната страна? Па ја не знам, мислам дека до водата нешто, од фонтаните водата што ја носат, нешто со филтрите, не знам таму од каде излегува, дали таа некоја магичност има водата и затоа сите пијат од неа, таа е фонтаната на плоштад, главна. Можете, да, ако сакаш да се увериш, еве слободно и до гледачите, слободно одете кај Батко Ѓурѓија. На фонтаната и после тоа вицови ни текнуваат од прво. Да, вицови од прво и... Влад Илич пред да почне да се занимава со актерство, важеше за духовит, ги засмејуваше луѓето во средно училиште, во основно другарите? Глумев во неколку комедии, така во аматерските драмски кругови, секогаш знаев дека да, може би... Тоа е патот. Да, натаму ќе одиме. Тогаш, на времето стендап, како нема видено во живо стендап, почнав да гледам на YouTube, Еди Марфи беше првиот што го видов, потоа излезе и нашиот комичар од Битола, Маријан Ѓорѓиевски, имаше на YouTube, значи кога расна го гледав. И затоа и се обидов сам, потоа да видам. Кој е твој рол модел, урнек или идол по кој се водиш вака во? Во Британија Дилан Моран. Тој е еден ирец, уште работи како стендап комичар во Лондон. Има и многу добра серија напишано Black Books се вика. А домашните, нели, сите што ги набројавме до сега дефинитивно. Кого би го извел вака во оваа прилика? Па не би извел никој во смисла на. Не сакам да кажам дека некој е подобар од другите, сите имаат различен стил.
Мислам дека имаме и сега еден многу интересен нов бран на повеќе жени кои влегуваат во стендап комедијата во Македонија. Мислам дека и треба да има повеќе. Еве јас како папучар да си кажам дека треба да има, да. Така да. А да си кажеме дека има и нови млади генерации кои веројатно допрва ќе блеснат, нели? Токму така. Токму така. Видовме веќе го спомнавме во емисија еве еден помлад од мене, Жарко Јовановиќ од Куманово, Ангела Стојановска исто актерка, завршена драмска, која исто така има добар стендап, се развива стендап. Кога зборуваме за стендап комедијата и генерално за професијата, кои се твоите следни чекори? Дали ги постави целите за во наредниот период? Во среќен брак, да си фатам девака, тоа е професионален план. Некоја папучарка? Некоја папучарка, исто, да. За 5 години... Ова е баш интервјуско прашање, она, каде за... Трик прашање за... Трик прашање. Каде е... За... Аудиција за работа? Ја мислам да го погледнеме како ќе се одвива ова со сценарио и мислам дека имам уште едно 10 години во Лондон, барем така, наредните 10 години ги гледам таму и, нели... Холивуд потоа, Холивуд. По времено враде, не знам за Холивуд, не ми се допаѓа та некоја суета, некој тој елитизам во тие холивудски студија и... Но може би грешам. Може би, ако го посетам, може би ќе ми се допаѓа, но... Не, ја го спомнав Холивуд како логична станица по Лондон, или кое би било по, еве, 10 години? Да, така. Со оглед на годините, имаш 29 години, да. Така што има време и за некоја нова цел, нели, професионална? Токму така, да. Дефинитивно е на мапата и имам размислувано за Лос Анджелес предходно, но сакам први, нели, да го освоим менталитетот во Англија, потоа ќе се спремиме да помине ова сите, да заврши ова со Русија, да не мислат дека сум русин, па ќе отидеме за Америка. Кога спомна дека една од целите и плановите за наредниот период ти и да се ожениш, приватно Влад Илич, семејството остана овде во Скопје да живе, таму си сам, моментално немаш раскинал со таа папучарката што? Да, раскинал. Зошто се разделивте? Раскинал со папучарката. Се разделивме од... луѓето треба да си одлучат што сакаат во животот. Пробувам од страна. И поготово пред свадба веќе луѓето треба да знаат што сакаат. И мислам дека имаше тука некои моменти каде што јас ја изгубив довербата во таа личност. Како се гледани клиповите на YouTube што се закачени од твоите стендап настапи во Македонија? Дали имаш таква анализа? Дали си познати во Македонија? Дали кога одиш по улица во Македонија те препознаваат или нашите слабо гледаат BBC? Не, се случува често. Да, затоа мене кога ми треба малку, кога сум горе, кога ме фати депресија до сивилото, од облаците, и ми треба малку да се вратам само до верба, да се враќам тука и сегаш за него под нега причина таксистите, сегаш таксистите ќе погледнат ретровизор, а YouTube, Влад, YouTube. Тоа е. Кажи нешто, е. Или дури и во Лондон, кога беше европското, кога игравме во европско, бевме седнати да гледаме првиот меч, мислам дека беше со Австрија, и дојдоа многу македонци тука што живеат во Лондон, дојде една голема група да навиваат и седнати на маса таму, и јас седам гледам и еден ме гледа и ка: Сашко! Сашко, кажи еден вид! А мислеше дека сум... Ти измешаа со Сашко Коцев? Тоа се слушува, да. Не знам, тоа е таа физиономијата во Куманово. Сите имаме... Еден калап. Еден калап, да. Тие се 10 фаци, потоа... Секој 10-ти човек се враќаш пак. Влад, Сашко, Горан. Влад, Сашко, Жарко, Тони, Влад, Сашко. Нема многу. Би можел ли во оваа пригода да се сетиш на некоја, ете така, спонтана ситуација која те насмејала до солзи, или да си се насмејал од душа, дали во Британија или тука во Македонија? Кога раскинав со папучарката, тоа беше голем момент. Не. Смешно? тоа беше многу смешно.
Не, бев на кумна свадба сега пред два дена и имаше еден многу, многу убав момент кога младоженецот го праша дали сакаш да стапиш во аги така натаму. Рече секако дека да, но го рече многу, многу тивко тоа. И татко му стоеше зад него и му рече, погласно ако, да, да, да. И тоа беше многу и убав емотивен момент за мене. Спонтана смешка. Спонтана смешка, да. Сашко Коцев, кога го спомнавме, кога беше во утринска на Телма, минатата сезона, се пожели дека многу рано сме почнувале и дека не може да се чудеше човекот како можеме толку рано, толку да зборуваме. Дали ти имаш проблем со станувањето рано или со оглед на тоа што во Лондон еден час и порано функционирате според Гринич, па си доволно расонет во овие утрински часи? Јас се сложувам со Сашко, значи на негову страну сам. Ово е стварно... Прерано, а? Да, прерано, значи срам да ви. Може уште едно кафе да се... Дефинитивно, дефинитивно може уште едно, да. Влад, ти благодарам многу за разговорот за утринската на Телма и ти посакувам многу голем успех во професионалната кариера и секако приватно. Па да ни дојдеш повторно следниот пат и во студио. Благодарам и на тебе. Се гледам.